Три лица на 15, 37 и 62 годишна возраст денеска ги загубија животите на автопатот Штип Миладиновци, во близина на штипската населба Три Чешми. Според информации на очевидци, едно од возилата со голема брзина претекнувало друго возило, но при тоа возачот изгубил контрола и излетал од патот. Веројатно поради неправилно претекнување и можен контакт меѓу двете возила, од патот излетело и возилото кое било претекнувано. Од силината на ударите на лице место починала 15-годишната сопатничка во едно од возилата, а од другото возило починала 62-годишна жена од селото Уларци, Кочанско. Неполн час подоцна, повредите беа трагични и за 37-годишната скопјанка, која на повредите им подлегнала во клиничката болница Штип и покрај сите напори на лекарските тимови. Во несреќата тешко се повредени уште три лица кои се на интензивна нега во клиничката болница Штип. Екипи на полицијата, противпожарната единица и јавното обвинителство веднаш излегоа на лице место, но никакви официјални податоци за случајната катастрофа денеска немаше. Надлежни екипи на СВР Штип беа на лице место за утврдување на причините за несреќата. Детали ќе бидат изнесени откако ќе бидат анализирани сите околности под кои дошло до несреќата. Информираа од секторот за внатрешни работи Штип. Според денес присутни на местото на несреќата, двете возила полни со роднини тргнале во сватови по невеста во Свети Николе. Денешната голема катастрофа е континуитет на претходните две кои се случија на растојание од само неколку километри и кои исто така беа трагични. Завчера на оваа делница загина возач од Велес, а неполни два месеци претходно и млад возач од Гевгелија.